Телевизија Плюс одбележува 10 години во кумановскиот етер. Една деценија точно, навремено и објективно информирање на граѓаните за сите актуелни прашања во сите сфери на општеството: политика, здравство, економија, образование, социјална политика, животна средина, култура, спорт. Со своите препознатливи содржини, Телевизија Плюс од 1 април 2015 година до денес цврсто се избори за своето место во медиумскиот простор. ТВ Плюс е првата приватна локална телевизија која и во услови на глобална криза успеа да опстои и денеска да одбележува 10 годишен јубилеј. За тоа секако придонесоа и продукцијските изданија на Телевизија Плюс кои се емитуваат на национални и регионални телевизии, истакна главниот и одговорен уредник и директор на Телевизија Плюс Драган Ивановски. Започнавме амбициозно, како и сите што започнуваат некој проект или бизнис, пред нешто повеќе од 10 години, но стартувавме со програмата точно на 1 април. Не случајно, знаете дека нам заштитен знак ни е емисијата Нема љутиш, а и Куманово е познат како град на хуморот, па поради тоа и го одбравме тој датум за да ја стартуваме програмата на ТВ Плюс. Започнавме велам амбициозно со некаде 10 вработени и 10 хонорарци, во меѓувреме се случија многу работи, се намаливме на 4 вработени, 1 постојан хонорарец и 3-4 луѓе кои ги ангажираме по потреба, односно на проекти. Тоа не значи дека не сме постигнале успех, напротив, јас сум горд на се што постигнавме досега, бидејќи ако земеме во предвид каква е ситуацијата во медиумите во Македонија, сметам дека направивме вистински подвиг што обстанавме 10 години. Само да се подсетиме на бројните телевизии, па и радиостаници кои во меѓувреме беа отворени, па затворени само во нашиот град, а инаку во овие 10 години откако ние обстојуваме на ниво на државата има затворени преку 20, па можеби скоро 30 медиуми пред се телевизиски станици. Што самото за себе говори дека навистина ситуацијата кај медиумите, посебно велам за телевизиите и за радијата на локално и регионално ниво, е тешка. Значи, владе една криза, постојано не следеа некои лоши околности, како што е војната помеѓу Русија и Украина, па енергетската криза, ковид кризата и некои лоши законски решенија кои во меѓувреме, минатата година нешто се промени, но сепак новите законски решенија се уште не се стартувани и јас се надевам навистина дека државата пред сега и локалните самоуправи ќе најдат некој начин да ги заштитат локалните и регионалните телевизии и радија, затоа што сепак би кажал дека ние работиме по некои стандарди на ниво што се пропишани на ниво на државата и на ниво на новинарските здруженија. Имаме одговорност кон државата, плаќаме редовни давачки за дозволата, за вработувањата, за разлика од другите медиуми кои што се на интернет и знаеме дека има и неодговорни медиуми кои не работат по стандарди, па емитуваат секакви вести. Ние работиме по стандардите и се бориме против тие лажни вести, сепак пласираме точни, навремени и проверени информации. Не велам дека сите работат така, има и сајтови кои што навистина работат по сите новинарски стандарди, честнати исклучоци, но поголемиот дел работат на начин на кој што се нелојална конкуренција на трговските приватни радио и ТВ станици. Разочаран сум секако затоа што не успеавме да ги реализираме сите идеи кои што ги имавме поради споменатите околности, но сепак ќе кажам уште еднаш горд сум на оние кои ги реализиравме и кои се навистина бројни. Пред се би рекол представува голем успех затоа што имаме наши содржини емисии кои се емитуваат на национални телевизии. Да не говорам дека ги држиме вестите на Телевизија Плюс кои навистина имаат голем рейтинг на гледаност континуирано 10 години. Бројни се емисиите кои што се уште ги работиме, меѓутоа и ги работевме во текот на овие години, кои што исто така имаат своја публика во нашиот град. И секако ќе истакнам дека со почетокот на Телевизија Плюс започна и оние седници на Советот на општина Куманово кои ги емитуваме во живо, што не е мала работа, единствен начин на кој граѓаните можат да се информираат од прва рака како работат нивните избрани представници. Значи, се на се еден период на кој пак ќе кажам дека сум горд, но се надевам дека периодот што е пред нас ќе донесе
поубаво време за медиумите, како што реков, се надевам дека тие законски решенија кои што веќе се донесени ќе почнат да функционираат и дека тоа ќе значи едно зачувување пред се на локалните и регионалните медиуми, затоа што тие сепак се, би кажал, единствените кои што ги пренесуваат до гледачите на локално ниво оние работи кои што се многу важни за нивното секојдневно функционирање. Уште еднаш благодарност до секој еден кој беше дел од тимот на ТВ Плюс и секако благодарност до нашите гледачи што не следат. Бидете и понатаму со ТВ Плюс, ветуваме дека ќе дадеме се од себе, а колку тоа вам ќе ви донесе, ќе видиме низ годините што доаѓаат. Да се надеваме дека барем уште 10. Телевизија Плюс е благодарна на сите компании кои имаа сенс за нашата работа и сите овие години непрекинато не следат и поддржуваат. Бучен Козјак, Визијана, Арис Деграс, Алфи Би Компани, Дубо ДД Маркети, Пин Петрол, Автоконтрол, Кватро, Екстра Мейн и во поново време и Државна лотарија на Македонија. Благодарности до сите останати фирми со кои Телевизија Плюс има повремена соработка. Почитувани гледачи, ви благодариме што секојдневно не мотивирате за уште поголеми достигнувања.